И много опасна тема. И речи станува збор за една категорија на луѓе која вози на полна линија. Музабзабине бејне заник, ла илаха улаи, ва ла илаха улаи, вели Аллах. Тие се неодлучни. Тие не се ниту на лева, ниту на десна страна. Тие луѓе ги викаме луѓе кои возат на полна линија. Тие во секој момент може да направат судин, може да направат судар и да предизвикат голема неволја и несреќа. Тие луѓе се викаат мунафици. Дволични, лицемерни. И ако погледнеме уште од почеток на Аллаховата книга Курана слушам, во почеток на Суре Бекаре, кој е најголемо поглаве во Куран, Аллах Джанне Джалалуху уште на почеток спомнува три категории на луѓе. Три видови на луѓе. Ал муминун. Има куранско суре посебно кое се вика Муминун. И тоа е 23-то суре во Куран. Суре Муминун. Суре Мунафикун. Кое е подреден број 63 во Куран. И суре Кафирун. Кое е подреден број 109. Овие се три видови, врсти, категории на луѓе кои Аллах Джелле Джалалуху ги спомнува во Куран. И за сите од овие категории Аллах дал посебно поглавје. И уште на почеток Аллах Джелле Джалалуху кога доаѓа да ги опише и да ги разјасни особините и својствата на мукмини, кои се мукмини, Аллах Джелле Джалалуху со три аети ги објасни, ги дефинира кои се мукмини. Прво својство на мукмини, аллазина јукминуна бил гајб. Оние кои веруваат во невидливиот свет. А што е невидлив свет? Сето тоа спаѓа во имански шатови. Верување во Аллах, бидеш ти не го гледаш Аллах, веруваш. Верување во мелеки, ти не ги гледаш, веруваш. Книги, ти не си ги видел. Кога се спуштени, веруваш. Пејгамбери, судни ден. И верување во Аллахова одредба и пред одредба. Мукмини, верници, Аллах Джелле Джелелу ги опишал со три ајети. Само со три ајети. Додека втора категорија на луѓе, чафири, Аллах ги објасни само со два ајети. Само со две реченици. Саваму на лихи. Тие кои не веруваат, дали ти ќе ги опоменуваш, ќе ги опозорваш, ќе ги предупредуваш? Саваму на лихи. Ам лем тупирум лајот минун. Тие нема да веруват. Зошто нема да веруват? Хатем Аллаху аля колубдин. Бидеќи Аллах ги запечати на нивни срца. И нивни уши. И нивни очи. Тие имаат уши, ама нивните уши не слушаат. Цело време да збориш дер за Аллах не слушаат. Нешто речи што му одговара, одма ќе го запамти. Тоа е човек. Тие се не улубиле, не верни си. Бидеќи Аллах ги запечати на нивни срца. Нивни очи, тие не гледаат освен лошо. Тие не слушаат освен лошо. И последна категорија која? Улемата која доаѓа да расправа. Кој е попасен? Чафир или мунафик? Улемата вели, мунафикот е тоа попасен на чафир. А ќе видиме зошто. Мунафикот е поопасен од чафир. И затоа Аллах Азза ва Џел ги објаснува со 13 ајати. Рековме, мукмини со 3, чафири со 2 ајати, мунафици со 13. Зошто толку многу 13? Но толку е опасна нивно делување. Какви се тие мунафици? А прво да објасниме зошто се попасни чафири. Прво чафири, што значи чафир на арабски? Чафир на арабски значи оној кој го покрил нешто. Кој го негира нешто. Кој го
korek na ono što, koji go poricati, negirati. To je veruva, ama go negira, ne se ga da prihvati. Pošto Allah na jeziku na pegao se nam reče kullu mauludin jule da li fitri. Svijekoj čovjek se rađa su vera. Feba vahu ju ha uvidani, potom negovit roditelji mu pravat evrein, au ju nasirani, ili hristijanin, au ju međisani, ili obožovač na ogan. Roditelji, ama svijekoj se rađa su vera. E čafir, deneska nema čafir. Tije se prava čafir, ine čafir nema. Reči tije, koga će ih pogodi nekoja bolka, nekoja kriza, nekoja nesreća i ti bi kao to my God. O Bože, o Gospode. Znači ti je samo go pokriva dnevno te verovanje. E zašto mu nafici se popasni od čafiri? Znači čafir je to nevernik. Ko znaš to je čafir, nevernik i se nego nemaš rabota. To je nevernik, čafir, gotovo. Međutom, munafik je popasni od čafir. Znači to je so tebe. To je so tebe po saf. To je so tebe mo džamija, to je so tebe može i drži Ramazan, pa može i odi nađilak. To ima u sebe i nevrstvo i zgora dvoričnost. Vidjeći na dvorečno, ima islam. A na nadrečno krije nevrstvo, krije kufr. I zato, inna vaha džamiju kafrine vol munafekine fi džahneme džemija. Veli Allah, sura An-Nisa. Allah će ih spoji na sudnji den zajedno, čafiriti i munaficiti vol džahnem zajedno. A pa u drugo mjesto, veli Allah za vađan, inna l-munafiqin fi darki l-asfali minan nar. Dvoličnite, licemernite, će bidat vo dnotu na džahnem. Walen teđite lahum nasira i ti, Muhammede, ne možete nađeš pomoćnika. Nema pomoć za njih.